Помошни простории и дел од гаражите изгореа во пожар што доцна синоќа избувнал во ЈКП Услуга од Берово. Нашата единица имаше дојава за пожар на гаражи и канцеларии на објект кој му припаѓа на комуналното претпријатие Услуга од Берово. Пожарот зафати дел од кровната конструкција, а гаснењето беше отежнато поради струјата над објектот која не била исклучена, додека во самата близина имало и трансформатор. Пожарот е локализиран нешто по полноќ, а целосно ставен под контрола во 1:30 часот. Информираа од Територијалната противпожарна единица Берово. Дежурни пожарникари на контрола на објектот останале до 4 часот и 30 минути, пошто било констатирано дека пожарот целосно е изгаснат. Настаната штета има на канцелариите и гаражите во објектот. За среќа, навремената интервенција придонесе да биде спасена механизација и возниот парк, а со тоа и пожарот да не се прошири. Истрагата треба да утврди кои се причините за пожарот во Беровското јавно претпријатие.